Општина Зрновци реализира значајни инфраструктурни активности кои создаваат цврста основа за понатамошен развој и нови капитални инвестиции. Потпишани се договори за изработка на проектна документација и стручна ревизија за повеќе објекти од клучно значење за локалната заедница. Во тек е постапка за потпишување на договор за изработка на техничка документација за реконструкција на водоводната и канализационата мрежа, како и за реконструкција на дел од улицата Скопска. Ова е долгогодишна потреба на жителите и претставува значаен чекор кон модернизација на комуналната инфраструктура. Исто така, пред потпишување е и договорот со економски оператор за доградба и реконструкција на Синиша Стоилов со изградба на нови училници. Проектот се реализира преку Источнопланскиот регион и ќе обезбеди подобри услови за учениците и наставниот кадар. Дополнително, со средства од општинскиот буџет ќе се реализира и реконструкција на детското игралиште во паркот. На последната седница на Советот донесовме и важни одлуки за обезбедување средства од општинскиот буџет за реконструкција на детското игралиште во паркот во Зрновци, како и за поставување нова урбана опрема. Со овие инвестиции ќе создадеме еден поубав, побезбеден и пофункционален јавен простор, како за најмладите, така и за сите граѓани.